Кумановецот Бобан Стефановски го искачи Дамаванд, највисокиот планински врв во Иран и Мала Азија. Стефановски досега има искачено седум високогорски врвови. Искачувањето на Дамаванд, кое со височина од 5609 метри, раскажува, траело 4 дена и било вистински предизвик. Пред да го искачиме Дамаванд, искачив уште еден врв, тоа е Колун Бастак, висок 4135 метри. Тој ни послужи како аклиматизација и еден, да кажам, чекор за предуспешно качување на Дамаванд. Временските услови беа доста поволни, имавме голема среќа затоа што имавме сончево време сите тие денови додека бевме на Дамаванд. Имавме единствено силен ветер, кој што реално беше само на денот на качување. Самото качување започнува од 3000 метри. Првиот ден се пешачи до 4200 метри, каде што е првиот базен камп. Тука се преспива, вториот ден се искачува до 4800 метри, тоа е дел од аклиматизација. Се спуштавме пак назад до 4200 метри, тука спиевме и веќе третиот ден тргнавме накај врвот, каде што имавме успешни временски услови, успешно го искачивме врвот. Самото искачување на врвот, посочува, било специфично, бидејќи се наоѓа во Иран, но и по самиот врв кој е изгаснат вулкан и каде може да се забележи испарување на сулфур. Групата со која заминал била составена од 11 членови од Балканот, тројца од Македонија. Поддршка добил од општината и приватни компании. За планинарењето вели дека е најважна волјата. Бевме тројца од Македонија, четворица од Србија и четворица од Хрватска. Од Македонија бевме јас, Љупчо од Велес и Столе од Скопје, голем поздрав до нив. Нашите пријатели од Србија и една група од Хрватска со кои што се запознавме оваа година, остваривме многу добри пријателства и планови за наредни искачувања, наредни експедиции. Наредна година сигурно ќе има нешто. Сѐ уште е рано да се потврди што и како, затоа што сепак е септември месец. Меѓутоа ќе бидете благовремено известени за тоа. Човек кој што има волја за планина, никогаш нема да се откаже и секогаш ќе планинари. Има пропратно многу побитни и поважни работи кои што треба да се знаат и треба да се почитуваат, меѓутоа волјата и она стравопочит спрема планината се можеби најбитните фактори кои што еден човек треба да ги има за да биде успешен планинар и да се бави со овој спорт. Наредната година планира повторно да се врати на Алпите. Инаку Стефановски е дипломиран филолог, преведувач и толкувач на англиски јазик, а воедно и страствен планинар и планинарски водич. Член е на Комисијата за планинарски патеки при Федерацијата за планинарство на Македонија, како и член на Младинската комисија при Федерацијата.